Почна туристичката сезона во Дојран. Најмногу гости за време на викендите, кога посетители од цела држава го окупираа Дојранското крајбрежје. Гости има и од Србија, кои Дојран им е попатна станица на одење или враќање од Грција. Во ова туристичко место се праваат последните подготовки пред големиот бран на гости кои претежно доаѓаат после 15. јули. Се прават последните подготовки пред шпицот на туристичката сезона во Дојран. Ова е само едно од плажите во централното градско подрачје во Дојран кое што се подготвува за плажирање за гостите кои што планираат ова лето да престојуваат во Дојран. Посетителите тврдат дека Дојран е многу поубав од предходно, но побараа постредени плажи и подигнување на степенот на хигиената, како од институциите, така и од гостите. И времето е добро и поради тоа доаѓам ви во јуни. А најдобро е јуни и септември. За белешка немаме. Сепак Дојран е Дојран, за разлика од порано, денес веќе е нешто по-добро. Ја мислам дека фала. Зашто да има пун капацитет е се од првиот 15-ти. Овде га каде би се сместили луѓето? И доколку би се качило нивото на водата? Хигиената највеќе фала. Тука нема корпи доволно. Корпи имаме, нема се доволни корпи. Треба доволно корпи да има. Да луѓето малку почисто да држат. Градоначалникот на Дојран Ангов вели дека за комуналната хигиена, заради слабиот капацитет на матичното, ова лето ќе ги користат услугите од приватни фирми за одржување на чистотата. Според него, има доволно простор за плажирање. Се преземаат сите активности за да го подобриме и впечатокот и од областта на хигиената и од спремените туристички плажи. Во моментов ја подобруваме состојбата на централната, односно на градската плажа во Дојран. Дадена е под концесија плажата Свети Николаш, која што беше во местността Карач. Во моментов, мислам дека денеска завршува и тендерот, односно јавното отварање на понудите за плажата Елем до плажата Фуктак, така што тој проект ќе се работи преку југоисточен плански регион, добиен проект. Првиот поголем бран на гости во Дојран се очекува во првата половина на јули, кога се одржува познатиот The Festival, и ова туристичко место е дестинација на голем број млади љубители на музиката. Проценките се дека и оваа сезона ќе бидат надминати 150.000 ноќевања во Дојран.